Во просториите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип денеска беше промовирана книгата „Основни принципи во конзервацијата и реставрацијата на недвижното културно наследство“ од конзерваторот и професор доктор Трајче Нацев. Книгата има многу важни поенти, изјави еден од промоторите, професор доктор Драги Митрески. Ќе се работи за едно дело на кое со години се чекаше кај нас, кое влегува во фундаментите на еден занает кој е не само занает, кој е и наука, кој е и уметност, кој е од суштинско значење за нашето културно наследство. За авторот, професорот Нацев, оваа книга е и учебник кој ќе користи на многумина за различни цели. Не е само книга, туку е и учебник во кој што има неколку основни работи во него, а тоа е дека причините за уништувањето на културното наследство, основните принципи при конзервацијата, меѓутоа воедно има дадено и за начин како да се конзервира целото тоа. И на крајот, нели, има и за терминологија еден речник. Каква е состојбата со конзерваторството, бидејќи конзерватори практично нема? Работиме многу малку луѓе кои што работиме на непосредна заштита на културното наследство, на недвижното, нели, културно наследство. Како да се анимираат надлежните да се надмине проблемот со бројот на конзерватори? Мислам дека потребно е на нашите универзитети во земјата да се отворат нови студиски програми кои што ќе се занимаваат со конзервација и со реставрација на недвижното културно наследство.